Илинденските спортски игри се најмасовната и најстарата спортска манифестација во Источна Македонија, која по повод тројниот празник на македонскиот народ Илинден традиционално се одржува во Чешиново. Никаде на друго место во земјава околу 270 фудбалери плус велосипедисти и шахисти не се борат цел месец за шампионската титула и за наградите што ги обезбедува општина Чешиново Облешево. Годинава Илинденските спортски игри започнуваат на 4 јули со натпреварот помеѓу минатогодишниот шампион Бање и екипата на Карбинци од Карбинци. На 43-тото издание на Илинденските спортски игри ќе учествуваат 15 фудбалски екипи, распоредени во четири групи. Најжестоко и најнеизвесно ќе биде во втората група во која ќе играат Карбинци, Бање, Кучичино, Спанчево. Во А групата ќе играат Облешево, Соколарци, Козјак и Теранци. Во Ц групата Чешиново, Пишица, Балван и Таринци. И во Д групата три екипи: Чифлик, Жиганци и Балканска. Според сериозноста со која се подготвуваат екипите, домаќинот Чешиново годинава е најголем фаворит за освојување на првото место, но со свои планови и амбиции се и шампионот Бели, потоа Карбинци и Чифлик.